Мицковски најавува постизборна коалиција со Вреди Изет, меѓутипак му порачува дека таа нема да биде безусловна и без промена на уставот. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски пак денеска, одговарајќи на новинарски прашања на оваа тема, вели тоа се барања на дуј кои се обидуваат да ги наметнат на секој можен начин. Неубеден е дека, како што вели, со знам и албанската опозиција ќе ја формира лидната влада. Нема такво, јас не сум слушнал дека Влен има таков услов. Власта е поразена, делегитимирана, за 50% и повеќе, во потесна смисла имаат идниот председател Гордана Селјановска Давкова и господин Таравари повеќе гласови од владините кандидати Бујар Османи и Стево Пендаровски. Тоа е јасна порака од народот. Логиката вели дека идната коалиција треба да ја сочинуваат коалицијата Твоја Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, и коалицијата Влен. Сепак еден од лидерите на коалицијата Вреди Изет Меџити денеска на пресконференција, одговарајќи на новинарски прашања, посочи дека главен услов за коалицирање со било која друга партија се токму уставните измени, но и прифаќање и спроведување на нивната предизборна програма. Да го завршиме овој циклус, значи, како победници во албанскиот блок, и да збориме, значи, за програмските цели и ред други работи. И дуи кои што рипаат деновиве се некои изјави, не сакаат ништо друго, туку да преминат и да бидат со ВМРО ДПМН наредните 4 години. Значи, да не се лажеме, бидејќи до вчера збора за европски и руски сили, алудираат на ВМРО како руска сила. Партиите и нивните лидери и викендов во офанзива со меѓусебни прозивки и обвинувања, откако лидерот на ДУИ Ахмети упорача на Мицковски дека тој не одлучува со кој ќе прави влада, туку одлучуваат мнозинството гласови на граѓаните кои кај албанскиот политички блок за свој победник, како што вели го одбрале ДУИ коалицијата која тие ја предводат. Платформата Да за Европа, не за Русија беше наша. Опозицијата сакаше само уништување на ДУИ. Ги разбирам и двете, затоа што и мудри сонцето, но народот одлучува дали ДУИ ќе се уништи или не. 24 април го докажа тоа и потврди дека ДУИ не се распаѓа, но сега оваа ДУИ работи и делува и со неа имаме уште 8 субјекти и овој фронт на 24 април се соочи со опозицијата Вреди, а на 8 мај се соочуваме со ВМРО ДПМН. Лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски пак и на средбите со граѓаните неколкупати го демантираше Мицковски дека спремале бојкот со ДУИ и ги повика граѓаните и членството масовно да излезат да гласаат и дека, како што рече од првиот круг на председателските избори, ја примиле пораката од народот. Ако ВМРО ДПМН повторно добие преголема моќ, ќе се соочиме со истото она што го гледавме 11 години. Тоа ќе ги затвори нашите ЕУ перспективи, ќе ги затвори и независните медиуми и ќе стави крај на независното судство. На тоа нема да останат имуни ни добрите меѓуетнички односи. Ќе стави крај на една демократска држава во која денес секој може слободно да го каже своето мислење. Караваните на политичките партии ниту денеска не мируваат и денеска партиските агенди исполнети со митинзи и средби со граѓаните на кои лидерите меѓусебно одговорниците си ги испраќаат политичките пораки за тоа кој ќе ја предводи, а кој не идната влада.